А јас почна да цртам што од 7 годишна возраст, бидејќи рацете ми беа оперисани и беше ден на жените 8 март. И тогаш сите деца цртаа честитки. И јас сакав да пробам да цртам. И со мојата упорност, мојата борба, зедов боица во уста и нацртав цвет. Тогаш воспитачките се восхитија на мојот цртеж. Од тогаш го имам тој талент. Па знаете, јас претежно што повеќе цртам, тоа ме исполнува се подобро. И затоа што сакам да им докажам на многу луѓе дека не треба да бидат разочарани, дека не треба да тагуат, бидејќи секој човек има по некој талент. Па да ги охрабрам луѓето дека и ние можеме да живееме, дека и ние сме нормални луѓе, дека Господ ме створил такви какви што сне. Во неговите очи сите сне убави.